Дами и господа, добре дојдовте во новото издание на Никој како. Убаво попладне ви посакуваат вашите домакини, Катерина Тодевска-Спасиќ и Ненад Ѓоргиевски. Ти е сменена. Да, секогаш кога ќе ти го чујам целосно двете презимиња, ми текнува дека требаше и адресата да ја додадеме кај тебе. Не, ништо ми вика .com.mk. Катерина Тодевска Спасиќ, аман, бре, дур кажеме ќе заврши емисијава. Е, како, само што почнавме. Па да, де. Би го земал презимето на Горана пак да сте сега овакво пари да треба да се зимате? Како јас да го земам Да го, презимето? На твоето да го додадеш и нејзиното. А зошто би го додал? Онака, заради Обично, финта. Нели, девојките ако сакаат, го додаваат, да, има опција сега и една и друга. А зошто тоа домазет ако си па го зимаш од Не бе, не онака, што има врска. Така, од љубов. Двете она, двете ти. Не, еве го. Еве го. Сега ќе се уклучиш у темата. Мики и Светла Црноград. Ајде, не може да дочека. Ајде, добро вечер и на вас и добро вечер, гледачи. Добре дојдовте. А, Мики, Мики, од позади коментира. Веќе го најавувам. Он не можеме да го ставиме позади да почека, ќе најавуваме. Добро, почитувани гледачи, добро дојдовте во уште едно издание Никој како, официјално да ви ја најавиме емисијава, нели, и денеска ќе бидеме интересни, веќе гледате кои ни се гости, а и од најавата можевте да слушнете, така што опуштете се добро, исто како нас и уживајте. Малце по нозе, не можам да ги сместам, малце. Смести, кажи дали можеш. Добро е? Спакувај се, Светле. Добро. И Одлично. Може да почнеме. Што викаш, што викаш од таму, што презимињава? Инициравме таму муабет позади? Гледав еден квиз на, прво добро вечер на сите гледачи на Телма телевизија, нашата омилена телевизија. Е, фала ви. Добре. Ќе беше омилено гостување. Диверзии ми правите. Не, едно е такво, кому ќе ми се падне, тоа е. И? На една српска телевизија, РТС, мислам дека беше таа нивната национална, имаше квиз, во која најдов на еден податок дека во Србија, Добро. Преку 3700 мажи минатата година го земале при потпишувањето на Добро, во матично, тоа да. Доживотно, доживотно, вакво, да. Онакво пресуда. Добро, го земале. Дека го земале името, презимето на сопругата. Сопругата. Да. Преку 3700 мажи во текот на една година. Што ли ги натерал? Гледаш дека Па, може. Сигурно нешто има во тука, зошто е така. Многу неверојатно ми звучеше, Ама не, 3700, ако мислиш, али оние со предбрачни договори може да се тие богатите, така, па да имаат. Или сега сопругава била поискеширана, беше малце. Па не смеел да одбие. Па, да. Не смеел да одбие. Не, некако својствено, не знам сега, нели, нека не не сватат погрешно гледачите, секој си размислува за себе, така ли? Некако својствено е, нели, од, по дефолт дека од момчето. Па сега ако она инсистира и има познато презиме и така натаму, Сега малце ако да го разврзаме, така, задржа знаеш што нејзиното. Не ми е јасно само кога децата ги имаат двете презимиња од двајцата брачни другари. Ама не, обично е од, нели, Обично од таткото, да, така. Презимето. Но во последно време и кај Кај тебе како е? Јана Спасич, нормално. Ама не, има кај Јана во училиште, да речеме, деца кои што ги имаат двете презимиња. И од мајката и од мајката и од таткото. А при тоа во брак се. Така е, така е. Традиционално, балкански, нели е? Да, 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 мажот е оној кој што треба да го задржи своето презиме, а жената да го земе презимето на мажот. Или да го додаде. Светле, си го памтиш ти моминското? Е, како си лош! Лош си, значи. Моето мене... Ја поише го памтам. Да. Кажи го. Мене Игор Џамбазов до ден денес има и останати, така ми дојде. Се уште ме вика како Керазовска. Така, значи, од тогаш, пошто, нели, актуелни беа изборите за Мис на убавина, порано бевме цела екипа, меѓу кои Игор и имаше и многу други познати јавни фаци, така да, од тогаш, како ме најавуваа Керазовска Светлана, така ме памти до ден денес. Кај сум Керазовска, или нормално наставници, професори. Преубаво ми е, мислам, ми беше моминското презиме. Иако ќе кажам, Црнокрак е по многу по такво впечатливо, по, да, Додуше, и твојот прво Керазовска необично, ама ова е ептен. Али за Црнокрак, еве, многумина не прашуваат тоа, уметничко презиме. А добро, стварно, јас не сум сретнал други Црнокрак. Црнокрак е презимето на татко ми. Татко ми е родом од Хрватска, хрватска српска краина во Хрватска, нели? Во околина на Бенковац, Задар, Биоград, таа област. Татко му е Србин, мајка му е Хрватица. На Светлана родителите се од Украина, Русија, Грција, Македонија. Мајка ми е Македонка. И што се нашите деца сега? Е, тоа, што е Тоа Нина, За кого да навиваме на светско првенство? Да, да, да. И како објаснуваш на Нина? Е, мамо, да, ќе праша. Како ќе дојде? Мене ме праша што сум, па јас кажав, во моментот ти дошла да каже, јас сум русинка, јас сум србинка. Викам, ти имаш се, викам, добро, ти си македонка. А она што и да каже, нема да излезе. Да, секако нема да згреши. Секако нема да згреши. Иначе за Керазовска пред малце ми текна, кога познатиот наш менаџер, кој и на нас тогаш ни беше менаџер, покојни Марио Липша. Пази што збориш. Кога ми се јави, Пази што збориш, ти рече, и официјално и јавно. Кога ми се јави и ми кажа, имаме ревија у Битола, ти имаш кола, треба да ја земеш Светлана Керазовска. А, знаеш што ќе кажеш, добро. Мене нозете ми се пресекла. Стварно? Да, она беше позната. А, позната, она беше мис на Македонија и мис на Балканот и тоа све. И Ники од таму тргна се? Таму беше, таму имавте време до Битола, до Битола да си измуабетите. Имаше многу време, ама збор не прозборевме. Така, ама добро, добро. Препотентно створение, мислам, како ја не упознавав, кога се појави. Отвори се, Светле, кажи. Со кола, пунто бело, тој таков. Добро. Нешто со наочари. И викам, дечко, ово кој е? И ние со другарка позади, пред нас имаше уште еден дечко. И само они напред седеа, ние позади, сега преку ретровизор ќе пушти некој поглед онака, ама знаеш, да, све нешто онака се занесува, мислам, така народно кажа, леле, викам, кој се занесува, пустото од страв, од трена, ја не знам што да кажам. И после на пробата, која, нели, пред секоја ревија има проба. И на пробата имаше една немила случка, се сруши дел од пистата. Ајде. Ние стоевме и она Ама тоа беше следниот пат кога бевме. Не, од прва. Следниот пат као нешто пак требаше да ја земеш. Следниот пат. Нешто ти. Па добро, почна од тоа, нели, рековме, значи, продолжи со тоа. А што се случи? И како што се руши пистата, она паѓа. А ти ја задржуваш. Абе, како филм, бе, мислам, вака нареден, ја следна, ја да паднам, немам шо да, и од него, како што беше. Не, еднава слика и другава слика, бе. Овој вика, ја одма тука се испорча, а она вика, нема се да се фатам. Го подбрав. Онда не беше, мислам, така дека паднеше, значи, у секој случај. Паднавме ние, ама двајца. Да, да, да. На помеко паднавме. Така, така. Чекај сега, Мики, ти беше иницијаторот за потоа да трг, пошто така тргна муабетов, па дај да раскажеме уште малце. А? Да, приказнава љубовна. Па, нели, зборевме за балканска традиција кај нас, нели, така треба да, машките треба да превземат иницијатива. Иначе во последниот период не е така, само да се договориме. Во ново време? Да, во ново време, ја не знам како е во последно време, затоа што Чекај малце, морам столицава, не ми е згодно. Ајде. Али тогаш беше така. Аха. Додуше и двајцата. И двајцата? Јас покренав иницијатива. Аха. Она ја прифати иницијатива. Она ја превзема иницијативата. Потоа и овај, дури можам и да кажам дека Пази што ќе кажеш, како те гледа. Дека планот кој го имав во тој период, да живеам надвор од Македонија, требаше да живеам во Австралија, кај што бев претходно. А заради љубов остана? И јас фактички се вратив во Македонија за да тука средам некои документи, да го довршам факултетот и да се вратам во Австралија, бидејќи таму направив нешто, некоја база имаше. База која беше сосема солидна за да продолжам да живеам таму, али Каква судбина. Господжица Керазовска. Керазовска, све е пореметила. Да. Чекај малце, а сега, Светла, ти не беше за планот да одиш во Австралија? Да. Не, па не се знаевме ние. Не, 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 тогаш кога се запознавте, нели, кога тргна љубовта и така натаму? Па не го знаев јас тој момент. После, мислам, он ми раскажа. Па неверојатно, после требало време кога биле во врска, нели, да се упознаат подобро, а во меѓувреме он морало Се растурила Калимирата. Како ќе се гледаат ако е он во Австралија, така ли, Мики? Веројатно така, а? Така беше, да, така беше. Буквално беше Не му се одеше, требаше, се го одложуваше некако и на крај. Си бараше причина да не оди, и Керазовска, и што да не згреши, да не згреши случајно. Па, од оваа гледна точка. Не ти се одеше, признај. Не ти се одеше. Од оваа дистанца. Кажав, бев 50-50. Беше на Чекај, што ќе каже? Од оваа дистанца. Од оваа дистанца. Не, ама како го гледа цело време под око, пази што ќе. Ама ти мислиш дека она се мести, она само штиклата ја мести. И кажав да не носи штикли, дека ќе има проблем, не ме послуша. Да, и тоа е тоа. Нека се мачи. Не, не, одлично. Не, до штиклите, мислам. Си се мачи сега. Тоа е тоа. Ама од оваа гледна точка. Така, повелете. Си го направил вистинскиот избор. Да, така требало да биде. Да. Австралија ми е во навистина убаво сеќавање, особено Сиднеј, градот, за мене најубав на светот, каде што живеев тие неколку месеци. И би се вратил сега, ама така, на месец дена чисто да, чисто да видам. Да ги видам тие што веќе се големи, а тогаш правевме Да, да, да. глупости. Да. Добро, ќе се сеќаваме уште сега на овој дел? Не, сега ќе си се надоврземе на овие прашања. Ние кога имаме парови, обожаваме кога имаме пар во емисија, затоа што ги насочуваме и прашањата, нели, и различни ситуации кои што ви се случувале, нели, во брачниот живот, така да уживаме. Не го прашувам ништо за ново поврзано со работата, затоа што ми е страв, да, нема да заврши. Не, но ја ова Ќе му закажеме во утринска да гостува таму за ново. Евентуално само со последниве резултати, нели, се она што во кратки црти би го спомнале. Да. Можеш да помогнеш таму? Ќе помогнем. Ајде, добро. Ајде, кажи ми ке само и ние доека земеме ова што ни треба. Ајде. Светле, повели. И пази, добро, па кај, јас ќе си го земам, ќе ми се нешто друго. Ајде. Да, не тоа, за прашањата. Да. Ајде, Мики, најавувај. Што има за најава? Во работно, така? Да, да, работно. За работно, па да се вратиме малку. Значи, се подготвуваме за генерално последниве неколку години сме повеќе усредсредени на изборите за убавина. И тоа што следи е изборот за Мис на Европа 2025 година, каде што имаме наши неколку представнички. И во интензивни подготовки сме за тој настан кој ќе се одржи во Бейрут, таму кај што има војна. Али е Ќе отидат. Таму кај што сме ние. Ќе дојдат мисиците, мир во светот и тоа е тоа. И ќе стане мир, и бидна мир. Се шегувам, војната е таму веќе завршена, да. И Бейрут е преубав, ова ни е, мислам, осма година поред како одиме во Бейрут. Преубав е Бейрут. Го викаат Азиски Монте Карло или Азиски Париз. И за две недели одиме таму. Ќе бидеме десетина дена и се надеваме како во изминативе неколку години да се вратиме со некоја од титулите. Минатата година од 15 избори на кои учествувавме интернационални со наши девојки, дечки, мали дечиња и сме тоа, освоивме дури 27 титули. Одлично. Браво. Така да се надеваме дека и оваа година ќе ни тргне. Да. Болната точка за Македонија не ја прашувам, одиме на Чекај малку, само пред да одиме, ја да прашам Светла, како сега си веќе долги години, нели, како презентер на вести, но како првиот пат, да речеме, кога влезе во таа улога, како беше? Се сеќаваш? Па се сеќавам, јас прв пат кога ми понудија, уствари беа спортски вести. Добив понуда да работам, нели, презентер на спортски вести. Веќе се смешка, а ти следиш спорт или ништо? Па, сакала не иќела, е, Научи. Сакала не иќела, кај нас дома е едниот телевизор, другиот лаптопот, кај Мики телефонот, се е спорт, значи во исто време слушаш цело време, нели? Така да Беше поткована. Бев, да. Вчера Звезда што направи? Е, сега за толку, Мики, ти не. Ама сега не е во спортски вести. Ама сега не е, одамна сега. Како и да е, предизвик ми беше тоа, меѓутоа, пак ќе кажам, поврзани се работите. Фотообјектив, камера, нели, комуникација со луѓето од таа страна на камерата, од таа страна на публиката, нели, во публиката, така да се ми беше поврзано, ќе кажам, поврзано, но сепак ново нешто. Така. Се пронајдов во тој дел, нели, одев на обука, се завршив обука кај наша позната, кај Лилјана Крстевска, госпоѓа Лилјана Крстевска, така да бев така сигурно почнав да пловив во тие води. Навистина интересно, тоа е посебно чувство, посебна магија. Поготово, нели, кога го пренесуваш тоа, читаш вести, така е, нели, од различни области на, сега дали, меѓутоа не смееш, треба да внимаваш, не смееш емоциите да ги покажеш премногу, да бидеш агресивен, да имаш, нели, акцентот, дикцијата, сето тоа. Да, јас, треба да се поготово јас, пошто сум од Гостивар, на почетокот кога дојдов тука, мислам, си ги гледам емисиите што сум се снимала. Ги гледаш гостиварски, онака зборење. Да, меѓутоа, ете, со тек на време се усовршив и во тој дел, говорете македонски, нели, убаво ми е. Да. Еве, јас веќе сум 18 години како презентер, почнувајќи од 5 плюс, Канал 5 телевизија, потоа во други, сега сум моментално во ТВ 21 и така ми е, убаво ми е, навистина, таа магија е неопислива. Магијата е убава, но од друга страна е она што значи, како да кажам, нови вести, стресна е, велат дека половина час додека ги читаш, стресот, односно како адреналинот ти се лачи во организмот, работи, као исто како 6 часа активна физичка, мислам, физичка активност на телото. Генерално за сите емисии во живо. Ето, концентрација, стрес, мислам, не е едноставно и па знаете, ете. Да, исто е како за емисија во живо. Тоа е универзално дека 1 час за емисија во живо е еднакво на 6 часа работа во канцеларија, затоа што ти овде си под стрес, нормално во живо сме, да не утнеш нешто, да не направи, да не ти се случи нешто. Но со ваква екипа не може да се утне, така да. Али во секој случај сакам работата, навистина ме исполнува. Па се гледа тоа, инаку не би останала толку време. Така е, за никакви пари на светот, велат, не можеш да одлучиш и да работиш нешто 18 години. Веќе полнолетство слави. Да, да. Браво. Да се вратиме. Магијата на камерата. Така е. Е нешто што не можеш да го опишеш со зборови. Така, да, да. Кога влезе под кожа, потоа толку е. Не, ама едно и друго си оди, таа, нели, долги години преку манекенство, фотомоделство, се дружиш со магијата на камерата и фотообјективот, знаеш да се наместиш, фотосесија, мене да ми кажат 5 сат сабајле дојди сликај, јас без проблем, онака, со сат. Затоа што ти убаво, затоа што ми е убаво, внатре го сакам. Да. Јасно. Одиме сега, Дане. Земете ги табличките, пред вас се со да, не, одговараме неколку прашања и нормално на дополнување очекуваме во овие наменски прашања за брачни парови. Ја мислев тениски играм. Дали некогаш сте се преправила дека спиете за да не ги завршите куќните обврски? Нешто Знам дека да. Во одбрана? Да, така. Добро. Ти, ако нешто погрешно едниот другиот одговори, да, слободно може да не. Да. Дали некогаш Чекај, има некоја ситуација во која, да речеме, ситуација? Кога ти даваат задолженија, а ти мораш да се преправиш дека спиеш? Како може да ми дадат задолжение кога гледам фудбал? Е, да. Значи, не, он спие, јас и со едното око спијам, а со другото гледам фудбал. Со тоа кој што те гледа, Светле, од тамо, со тоа спиеш, другото ти е отворено за да гледаш, а она за да заврши се по дома, така? Не, тоа знаеш како е? Ако му се свиѓа прашањето, не спие тогаш. Ако, знаеш, одиш вака, поминуваш и нешто збориш, е, треба ова да се направи, спие и одеднаш гладен си, сакаш нешто и одма че да се буди во моментот. Браво. Ова да е мала шега, јас своите фамилиарни домашни обврски си ги извршувам на време, така. Добро, да, кои се твоите обврски? Воопшто нема прашање да или не. Аха, а кои се обврските, ако што ги извршуваш дома? Па, во главном, моите обврски се она што треба да се прави дома од станувањето сабајле, јас рано станувам, па некаде до кај 15 часот. Добро. Значи, сите тоа што треба да се прави, знаете вие дома што, сите сме фамилиарни. Значи, ставаш тоа све јас го завршувам. После 15 часот е Ја полниш машината со вакво, за да се исперат садовите. Тоа се тие. А тоа испреми се веќе, се испреми се. А, ништо. Е, па добро. Не, мисли, јас ќе ги замијам тие што останале. Ај, ќе ми спрема од сабајле. Па, Светла, ќе се жалиш, кажи. Дате му настапи дека ништо не. Доручекот, ужинката, тоа е све моја работа. Браво, браво, Мики. Дали некогаш сте кажале дека не ви се допаѓа нешто што го обликува другиот, само за да не излезете? Некаш не ти се излага. Нели, договорено нешто, средби, одиме гости, ова, како да буцнеш, а да не одите и викаш на Светле. Нешто, не знам. Бараш изговор едноставно. И наоѓаш изговор. Мене секогаш ми се искача. Да, е, добро. И на светли се искача. Па. Добро. Дали некогаш сте го искористиле партнерот или партнерката, нели? Како изговор за да избегнете излегување со пријатели? На пример, на Светле не и Да се извадиш, ја боли глава Светле, не можеме да дојдеме. Или Да, да, да. А он не. Вака го. Тоа секогаш излегува и нема изрек. Јас ако она не излегува, јас излегувам. Секогаш излегува. Така да. Значи нема изговор. Немаш изговор. Така да нема. Е, па добро. Светле боли глава, ама јас ќе дојдам. Да, па треба да се испочитуваат луѓето. Така, се разбираме, така, точно, да. Добро, никогаш на состанок кога треба да иде, ќе знае да каже кога не му се кажи, кажи, па сега шо? Не е само за излегување, така? Да, општо ситуација. А, општо. Е, тогаш има малку, да. Има малку, да. Тоа е за, нели, кога излегуваш од дома. Не можам сега. Мора некогаш да бела лага да се снајдеш, да. Да, таа бела лага, таа бела лага, ако не постои, не знам што ќе правевме стварно. Точно. Дали никогаш сте го провериле телефонот на партнерот, партнерката без да му кажете? Никогаш. Никогаш? Не. Порано може пред 20 години некогаш кога беа оние Nokia кога седеа, ама сега мислам сега не. Сега и да сака има шифра. Така да. Иста шифра, нема мењање. Да. Добро, дали некогаш сте побегнале од разговор за сериозна тема само затоа што сте биле премногу уморни? Или користиш премногу сум уморен за сега да муабетам за тоа? За да избегнеш кавга. Нели, утрото, како викаат, попаметно? Па да, да. Некогаш навистина ќе дојдеш дома скапан, 24 сати работа и не ти се прави муабет за ништо, така да. А баш како почна нешто за што не мислите исто, така? Да. Нешто, некоја ситница која што оставиме да, да, па види, тоа е тајната до успешен брак. Точно. Нели? Да. Кога знаеш да ги изменаџираш и кавгите. Ова ми е важно, особено за луѓето кои што треба да внимаваат цел живот на својот изглед, како што сте вие обајцата. Дали некогаш си ја сокрил омилената храна за да не ја најде партнерот, односно партнерката? Постои ли таква омилена храна која што ја чуваш баш само за себе? Па ја криеш. Чоколадо јадете? Ја, чоколадо обожаваме сите, само гледаме да го консумираме, да го намалите. Добро. Во оние граници во кои е Да. Добро. Добро, некогаш едно ретче чоколадце е добро за подигање на енергијата, да. Така. Во принцип, ако нешто ми се допаѓа многу, би сакал да го споделам со некого. Е, сега, кој прв до мене? Ама ако има две репчиња, ако има едно репче. Ако има едно репче. Па добро, некогаш се случува, нели, јас пошто јадам од оние црни чоколади, што посебни оние со 70% какао, што се стави, да. И сега знам, на пример, некогаш ми остана уште едно репче, а пред тренинг знам да си го, нели, да си го, и сега знам, не сум купила, нема, знае, онда отвори фиока и да некогаш да ми го земе и ќе го тргнам на страна и од тие причини, не да го сокријам нешто, да не ми го. Само зашто ми треба за пред тренинг. Да, сакам малце ми од додека купам. А дома си е дома, обично не прашуваме, нели, одма си зимаш, си го јадеш во моментот ти дошло и по таа причина, не дека нешто да кријам, да. Во животот си имала потреба да држиш некаква диета или да внимаваш на тоа што јадеш за да ја одржиш линијата? Секогаш. Цел живот. Ја повеќе сум гладна отколку сита во животот мој, да. Мораш во животот тоа да го правиш цело време, ама баш цело време да се. Па јас искрено кога почнав со мојата кариера на мои 18 години бев така полничка. И од тогаш почнав прв пат, нели, со изборите на убавина и ми кажаа да ослабам, нели, ако доколку сакам во тие води да ми треба да симнам килажа. Колку требаше да ослабиш? Па колку требаше, 7-8 кила требаше да ослабам тогаш и почнав. Ајде, сите, знам, се сеќавам, 17 години имав така, средно, сите во Тетово учев медицина и сега мајка ми јадат сендвичи, тостови, другарке, сите, јас од дома со едно канче, знам, се сеќавам, салата, па не знам, чај од Макдоналдс носев, пиев, па мислам, буквално бев. Макдоналдс колку е грдо или не знам тебе дали, ја не можам. Сонував леб, сонував кифлички, сонував, не знам, стварно. Да им кажеме на луѓево дека не е тоа така, нели, се тоа таква приказна погрешно, која што. Да, во суштина еве ние ги советуваме нашите членови, младите, поготово како доаѓаат на нашите курсеви, дека уствари диетата е многу погрешно да се огладување. Значи треба да се физички да има активност, да се внимава, да се јаде здрава храна, поготово во денешно време имаме се и сешто достапно, го имаме, да, и нутриционисти, и совети. Значи, гладување не. Поздрав до Тања Турунџиева. Е, поздрав. Да, до Тања. Чао, Тања. Така да, јас буквално и кафенце да се напијам, да, кафенце да се напијам се фаќа. Таков метаболизам имам бавен. поготово сега со годините. Со годините. Да. Меѓутоа, ете, се одржувам физички, активно вежбам. Додуша, ние по дома и многу, многу внимаваме како се храниме, многу. И ете, благодарение на тоа, некако одржувам. Оние што не гледаат, сигурна сум, како јас, сакаат да знаат што се тие оброци кои што ги конзумираш. Значи, Кате ми е во диета Мјут. Да, јас сум два месеци, додуша, ослабе, ама ригорозно. Да, ама и сега морам да се и за себе, прашува и за себе. За мене, Ники има поригорозно можеше со него, ама јас ќе ти кажам за мене. Ајде за тебе. На пример, што е доручок, ручок, вечера? Тие се три оброка? Вака сега, јас бидејќи неколку месеци активно сум вклучена во една програма за вежбање, таму си имам посебна режим на исхрана, со тоа што имам внесување од сабајле овошје, имам посебна храна во смисла со протеини, протеини може да се искомбинираат со црно лепче, нели, јајце што за доручок или ове снегулки со овошје, да кажам. Измеѓу имам ужини кои што користам темно чоколадо или протеински пудинг или, не знам, јаболко со цимет, така изедено. Ручекот ми е исто салата со протеини, малце компирче, малце оривче и вечерата повеќе ми е сведена на, ете, пак мевце да има протеини или печурки со салатичка повеќе. Тоа ми е вода повеќе, пиење вода и физичка активност. Мислам, тренингот ми е буквално секојдневие? Пет дена во неделата, два пати имам паузи, сат време и тоа, така да сум. А, па тоа се Кога во животот имате простор за да пробате? Сарма, пастрмалија, чварчиња, пица, пифтија, пифтија, пита, руска салата. Луѓе, тоа не, а? Што јадевте вие за прв? Ја ќе се превртам ако тоа не го јадам. Да, нели? Па сега, помалку. Ја не можам без руска за Нова година. Не, еве вака, нели, стручно можеме да ве сметаме, нели, за стручни во тој дел. Кога може човек да си дозволи таква храна? Па пошто може, сите сме, веројатно. Тука сме на Балканот, сега сарма имаме. Па не, сарма. Мислам, зима без сарма. Јас сум мајстор за сарма, мислам, правам. Стварно? Да, еве. Кога ја правиш? Да речеме, еве, кој период, кога? Пазилката го стасува, нели, за Нова година ни е сармата актуелна, руската салата. Но, па, бидејќи ми го спомна режимот, нели, секојдневен. Да речеме, викенд си дозволувате малку така да отстапите? Викенд, ама ете тие денови, еве. Да, новогодишни два-три дена, тие се Нова година, ќе каснеш, меѓутоа после веќе. Значи, живеам за роден ден и за слава. Тогаш можам да јадам. Се навикнуваш, се навикнуваш и да сакаш нешто многу да земеш, нема да ти, тешко ќе ти биде, да. Помалце ми дошло мене, јас поготово тестенини, пити, кога ќе влезам, па маркети или овие. Да, да, па нормално. Те викаат. Леле, како мириса ми доаѓа вака да земам. Не, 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 не. Ти како и тарпео од воздухот. А, да, од воздухот. Само се тоа. А и треба некогаш да се наградиш. Да, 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 некогаш да. А не, затоа викам, затоа да прашам. Ако со денови или со месеци си на некој строг режим и на некоја дисциплина, она војничка, во врска со исхраната, па и не е лошо да се наградиш еднаш со едно убаво парче пица или што. Мрсничкото е сармичка. Е добро за организмот, и има потреба организмот, нели, јас, на пример, сакам многу пифтија, мевце, нели, таква сум да си седнам, да си мезнам, ракичка, нели, салатичка, мевце полека, ама сега тоа е. Колку може, ама битно го има и тоа. Го има секако. Добро, да, не, дека до толку ригорозно, да, да, да. Нели? Океј, колку е часот? Ајде, имаме. Дали никогаш сте го заборавиле роденденот на партнерот или партнерката? Не? Тоа не би било, да видиме. Тоа не би било убаво. Не би било. Не, мажите обично знаат да заборават. Ја мислам, барем ќе се сетиш на месецот, ама нешто посебно датум. Кога е роденден? Сега уште малце. Да? 18 февруари. Аха, е па баша уште малце. Да. Добро, подароци има? Има секако. Така? Нели? Па роденден без подароци. Да. Кога се брачни парови. Затоа и ги памтиме. Да, и секогаш имаме такво прашање, нели, бонус, како да кажам, во тоа, демек, нели, што купуваме, еве, нели, со години сме заедно и што е тоа што знаеш што му се допаѓа, знаеш што ви се допаѓа и што е она што баш така си кажуваш, што сакаш за подарок или очекуваш? Јас? Да. Па во последниве години мислам дека децата повеќе бираат и тоа е ми Таква помош на Мики му е олеснително што тој сега не што сака мама, така? Па они, да, они знаат веќе мони ни на шо сакам, така да, тато, само дај пари, нели? Ние одиме во обиколка, па добро, тоа е многу добро. А кога е тато во прашање, кога му е роден ден? 25 мај. Ден на младоста. Мојот да сака не може да го заборави. Така, Мики. А кажи ти, на времето трчаше со штафетата, кажи. Стварно си трчал со За роден ден. 25 мај. Леле. И Тито ти мафташе. Да. Таа беше. Нема кој од нашава генерација не Не бил дел од таа приказна. Не бил дел од таа приказна и не трчал со штафетата, макар и низ нашите улици, нели, така е, нели, да. Штафетата на младоста секогаш се носеше низ цела Југославија, така да сум носел штафета и не само во Скопје, него и на мајските вечери, нели имаше тоа мајски вечери, тој период во Гостивар. Знам и тие хор и пеев, да. Тоа ми е така скриена желба, ама нема да пеам. Не, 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 не те тераме да пееш. А како втор пат ако и кажеш? Може ќе запе, али не со Да чуеме од 25 мај што пееш. Од хорско пеење, па и ние ќе ти се За Тито песни, па на времето. Кој глас беше? Светла. Втор бев. Втор глас бев. Во хор. Алт, како се вика? Алт, така е, алт, гледаш како знаеш. Што се смееш, не се смееш? Стварно. Тебе те ставија на триангл, само за да не се Чекај, ма, само, знаеш што забори да кажеш? Што му купуваш па ти на Мики? Кој помага таму? Си кажува Мики што сака за роден ден, за 25 мај? Обично бираме ете заеднички. Он не е многу, многу нешто. Како бирате заеднички? Нешто со децава, со децава. А, добро, ја мислев за по дома нешто, па на Мики да. Со децава заеднички бираме, ќе кажам, последниве, нели, како они пораснаа, веќе се големи, меѓутоа, не знам, он буквално кој и да го прашаш, таков е, не е нешто. Имам све, не ми треба ништо, не ми треба ни така нека. Значи нешто символично. Не е како нас жени, ние секогаш имаме потреба од нешто, кај него е многу лесно, ќе му купиш нешто, блузичка или кошулка, така да ќе си биде. Нормално, другото ќе си го купи сам. Да. Баш као брак, сметката е таа. Така. Ти ако си излеташ да купиш нешто што не е добро, а е скапо, после тоа ќе треба да враќаш. Ма да не е битно, јас мислам, воопшто не е битно. Битен е чинот само на така и битно не се заборава датумот и битно е, нели, да се честите и на бомбонче или чоколадо. Сама работа ако чекате за роден ден да си купите нешто што ви треба. Ми ја разбуди носталгијата со штафетата. Нели? Кога бев мал, цело оделение доаѓа кај мене дома на 25 вечерта и гледавме След. Славевме роден ден и гледавме След, како ме даваат штафетата на А да, ти дека и со роденденот е. Да, па сите заедно гледа. Јас сум горд што сум носел штафета која отишла во рацете на нашиот голем Тито. Дај Боже, сега да има некој Тито, некој Тито, некој голема символика беше таа штафета, така да. Ти, Ненад, пионер беше? Си бил или не? Не си фатил. Фати, имав петокрака, нели, капа и марама, ама тоа беше више, мислам дека беше распадната Југославија, значи, така да некоја, нели, она пред крајот, нешто такво. Знам, се сеќавам на тоа, ама не постоеше Југославија. Ја патив баш. Ама добро, ти си друга генерација. Јес, јес, јес. Генерација До кај сме? Уште една. До реклами. А, реклами сме? Реклами пуштај, па ќе продолжиме после и со предизвици, и со игри, и со се, но без пеење. Така. На триангл ќе свириме. Реклами. Евоцираме спомени. Да, 25 мај предизвика. До кај стигнавте, Боже. Ама убави времиња. Убави кога има што да се сподели, тоа е искуството. Добро. Светла и Мики Црнокрак ни се во емисија, за оние кои што подоцна ни се приклучија, нормално никој како, имаме уште време, стигнавме до оние интересни игри, асоцијации, предизвици, така што ќе биде интересно да видиме до каде, како, што ќе погодиме, а? А има и после малку онакви бонус прашања, брачни. Ќе одиш прво со кој сум јас? Па, ајде, кој сум јас, може? Ајде. Може. Еве. Ја пишувам, а ти? Ќе исклучи само тоа тамо да не видат. А, да, превјуто? Да, точно, па да не се прочита. Ете така. Океј. Ќе сега да им објаснам ти додека ги пишуваш. Така е. Значи, ќе го погодувате она што е напишано, односно кој сте вие во мигот, а другиот го прашуваш нели, за себе самиот, а другиот може да ти одговори само со да и не. Значи, така и треба да бидат конципирани прашањата. И веќе чисто да ви помогнеме, се два лика од странство што се многу познати. Толку вака за да ви помогнеме. Не требаше да помагаш толку, ама Е, добро, еве се, ајде. Иди лоша малце. Еве, ова е за кај Светла. Е, не, ова е за Светла. Ова е за Мики. Добро. Пази само да не ти ги видат. Добро, Да, и Мики си ги стават, само пази да не ги прочитаат. Повели? Е, така Светле може да го види. Светле смее. А, Мики, не можеш да видиш преку тоа. Само ја да не ти изграбирам. Види го. Видиш што прави, ќе го прочита, каков си лош. Се чита? Се чита. Ајде, немој сега. Биди фер, како да ајде. Не, вида. Биди фер. Ја видов. Не, Ова се ликови кои што нормално лесно ќе се погодат, А така сега он ме прашува мене. Он те прашува за себе, треба да го погоди ликот кој што го има на себе. Не го гледа. Со тоа што ти му одговараш само со да и со не. Така му се конципирани прашањата. Така е. Од типот дали сум машко? Да. Ти викаш да, или не, или не. Значи, еве првото. Ајде. Ајде, Мики. Сврти се. Сврти се, те гледа. Дали сум машко? Да. Да? Да. Дали сум пејач? Не. Добро е. Добро е. Добро е. Едно пројдов. Дали сум глумец? Да. Од странство? Да. Познат. Жив. Познат. Да. Жив. Да. Жив, жив. Не, многу стар. Со бела коса. Па, Може да има, може да е фарба. Не знаеме. А не или да? Да, не. Да, не. Не е Џорџ Клуни, значи. Не. Требаше Он не е фарба. Не, требаше, да. Требаше, не ми текна. Дали Да бе, да го погодеше, требаше Џорџ Клуни, не вика. За одма да го погодиш. Дали е женет? Да. Е, е. Неколку пати. Да. Добро, па сега има некои што се Така. Да, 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 јасно. Со женско веројатно така. Да. Па со. Мики! Па добро сега. Да, да, да. Со женско, да. Во новиот свет се е могуќе. Могуќе, Тоа е битно, многу е битно. Така е, како значи Да, да, актер е, да, за да многу може да познат. Не знаеме дали со фарба. Оскаровец? Не, не со фарба сигурно. Да. Да. Многу популарен. Ултра. Значи не ставаме ние ојле дојле. Ајде сега. Добро, сме растеле, мислам. Сме растеле? Сме растеле, да. И он со вас, и вие со него. Омилен? Да. Том Круз. Требаше одма да прашам. Сме растеле, но тој не порасна многу. Требаше да му кажам. Требаше одма омилен да прашам. Омилен и готово. Омилен, а, му помогна. А, да, да ги скратиме макиве. Чекај, кога ти е омилен Том Круз, која невозможна мисија ти е најубава? Тоа беше дилемата со утрова. Кец, двојка, значи двојката мене ми е омилена, таа со Ватикан. Тебе која ти е омилена невозможна? Па, Кецот сепак. Кецот? Сепак, да. Пошто Светла, ти? Така. Па ја може Кецот, пошто да, на Но кај невозможна мисија. Да, добро. Кај невозможна мисија се докажува она, нели, секое продолжение не губиш интерес затоа што е подобро и подобро технолошки, а и приказните не се лоши. Не е, знаеш, продолжение, па ајде сега на стара слава. Колку да има. Само да кажам зошто ми е омилен. Да. Ајде, зошто? Затоа што никогаш не дозволил каскадер наместо него да глуми. А, да. Затоа многу го сакам. Повреден. Многу го сакам, беше повреден не еднаш, него многу пати се повредувал, еднаш сериозно. Сериозно. Али секоја му чест, значи, у какви се ситуации сум го гледал, нели, на филмот, тоа да го направиш без каскадер, така. Фантастика. Да, со секоја чест. И се држи. И секогаш и се држи. Се држи. Смешен се, значи, јас сум се. А ти си Он си се фали сега, пошто ликот му е Том Круз, да си каже малце за себе. На 5 минути Том Круз стана, гледаш? Да, јас си погодив. Ај, сега да те видим. Ајде сега ти прашувај. Глумица? Не. Машко? Може да била глумица така. Ај сега, нема ќе помогнеш. Женско? Женско, па. Пејачка? Не. Спортистка? Не. Манекенка? Да. Синди Кроуфорд? Е, бе, како бе, Светла? Ти реков Наоми Кембел, да знаеш. Ама она е со мене на исти датум родена. Што збориш? А, па ние сме биле. Еве го видов од стаклото на очарите. Се зезам, па нема стакло. Па си претпоставувам. Секогаш, кога ќе се каже манекенка, првата асоцијација е Синди Крафт. Синди Крафт. И втората е Наоми Кембел. Да. Додека сме живи, така ќе од времето, они се, нели, да. Клаудија Шифер, Линда Евангелиста, Наоми Кембел, тие. Е, се мислевме за тебе дали Том Круз или некој друг, ама можеби... Таман го погодивте. Да, да, да. И за неа погодивте. И за неа, и за тебе. Омилената манекенка. Одлично. И нејзина и моја. Е, баш ни е драго. Е, сега одиме со следно. Тоа се вика, како сте во цртање? Добри или? Кој им црташе на децата по домче? Не треба многу цртежите да ви бидат, да, бидат нешто идеални. Профи, заради тоа што ни треба, впрочем, одговорот што ќе го дадете со цртежот. Да. А цртежот, нели, едното ви е малото за бришење, а тие другите се за пишување. Пошто ќе треба да бришеме. Првото е, треба секој за другиот да напише, односно да нацрта предмет кој што го користи најчесто во текот на денот. Значи, Мики, ти го црташ предметот на Светле. Да. А она кој што мислиш дека највеќе го користи во денот. Користи во денот, а она го црта за тебе. Да. Па потоа ќе ви кажам, уште една имате обврска. Потоа имаме обврска. Да. Да го нацртам. Да, нацртај. Да. Значи, чисто онака, нацртај колку не, да. Не мора. Знаев. Е, стварно си лош. Знаев дека тоа ќе биде цртежот, ама не знаев дека ќе му текне да го прецрта. Е. Не, нема дугмиња, толку е. Букви. А, букви. Добро. Гледаш? Тоа е, Светле, предметот? Светле, телефона. Па еве го исто, да. Ама јас не го користам толку колку он што го користи. Пред тебе, пред тебе. Добро. Да. Да. Супер. Сега бришете. Бога ми постојано на телефона. Он е постојано. Он е 24/7. Мислам дека и кога заспива вака со, знаеш, ало, ќе притиснеш нешто што не треба, вака се Ќе свртиш негде ќе се мене. Ама не дека сакам то. Да, да, да. Туку има потреба. Комуникација. А ти се случило да го изгубиш телефонот? Да. И? И? Еднаш или повеќе пати? Неколку пати. Во ова лудо време телефони не паметиме више, се е во телефон. Тоа е таков стрес. Бидејќи мене во телефонот ми е буквално целата Цела работа и се така. Канцеларија. Пред некој ден со деца не ми веруваа кога им кажав дека имам 13.000 броја. 13.000 броја. Можеме да ја наполниме Борис Трајковски со сепартер без, со сепартер без. Без гратиси. Да. И, Па, од тебе се блокира мобилниот оператор за Нова година. Пошто ти кога ќе стиснеш на тоа на сите 13.000, готово, паѓа другиот мрежа. Малку се, да. Чекај, морам, ајде, заврши, па да ти прочитам нешто. Ајде. И Мики? Мики? Го изгуби. Да. И? Да. Како ги врати 13.000 броја? Неверојатно имаш бекап. Па, среќа што или го најде. Што има можност да се направи бекап. Аха. На контактите, да. Но на другите Ама нели последниот пат се сеќаваш, едно девојче ти го најде случајно на Фејсбук. Тоа сакам да кажам сега. Да, да, тоа беше сега скоро. Да. Од некоја безвезна причина имам два телефони во се последниве неколку месеци и бев на клупа пред зграда и двата телефони, со едниот зборев и другиот ми остана на клупа, побитниот, кај што ми е целата работа. Да. И? И доаѓам дома и го нема вториот. Кај? Нема го. И ми текна дека доле сум го забавил. Доаѓам, го нема. И веќе почнав да збудалувам скроз. Знам што све треба да направам во наредниве неколку само денови. Не, да не збориме за А немам ни еден контакт. А немаш. Додека тоа све се поврати, додека се најде што, како, зашто. Значи, стресот е стварно невиден. И случајно пишав на овие наши, не наши, него светски социјални мрежи, кои воопшто не ги сакам некогаш, некогаш ете Некогаш да. Помагаат. Пишав на Фејсбук дали можеби некој нашол телефон. За 2 минути добив пет пораки. Браво. Телефонот ти е најден и таму и таму. Се уште има. Со такво олеснување. Да, да, ама често се докажува дека уште има луѓе меѓу нас. Значи, имало луѓе. Пробав да дојдам до девојчето која го нашла, сакав и да ја наградам и све. меѓутоа немаше потреба. Нема потреба. Да. Се надевам дека во некоја ситуација ќе се сретнеме и дека Ќе да кажам јас, Нина ќерката не гледа и пишала порака, гледа емисија, вика во емисијата, предметот кој го користиш најчесто ти е сејајот за садовје на тато, даљинското. Ете, гледаш, децата како доживуваат правилно се тоа. Абе, за телефон си е. Сејај за садови најчесто. Сејај, па моја красна рука, така, да, да, да. И даљинското, нема врдање. Ја единствено од сите работи дома што треба да се направат, сакам да мијам садови. Да, јас сакам да пеглам, многу сакам да пеглам. Да пеглам, да си ги донесам сите работи, ја значи, јас се одмарам. Не, не си ги поделија работи, јас не можам да смислам пеглање и нема ни бидубела, ништо. Многу ми е, јас за друго, ај некако, али садови да пеглам ми е. Мене само садови, другото. Ништо. Едвај. Добро. Ќе се договориме. Ќе се договориме. Кога да дојдеш садовите? Цртежот втори. Чекај, вториот цртеж е поинтересен. Вториот цртеж е еден за друг да си ги нацртате предметите кои што највеќе ги мрази. Да. Значи ти за Светла и Светла за тебе. Што најмногу мрази? Мрази, да, како предмет. Како предмет, да употребува од домот. Не знам сега, не сакам да ве наведувам на одговори, ама ајде да спомнам, да речеме, можеби првосмукалка, ме разбираш? Нешто што мрази да го користи. Еден за друг. Па не знам, не ми текнува мене лично нешто вака. Што мрази? Ох. Ова ќе биде потешко. Па не знам. Ја мислев, одма ова најлесно. Не знам стварно што мрази. Кој предмет го мрази да го употребува, а мора? Знам што најмногу мрази да прави по дома. Па добро, тоа е веројатно со нешто тоа го прави. Па не е баш предмет, ама. Нешто. Ништо, ајде, бе, пак ќе го нацртам ова. Мики, се блокираше? Нема така? Не знае што мрази. Што мрази? Све сакам. Мразам да им ги местам кондурите расфрлани. Е, па кондури. Е, па кондура нацрта. Кондури нацртај, шо ти е, или шкафот нацртај, и толку. Да, може. Шкафот за чевли. Шкафот може. Да. Да, тоа е генерално секогаш реченицата на домакинката во домот. Аман, ставете си ги кондурите на место или па ти ги. Колку е добра. Тоа е првосмукалка или имаше? Првосмукалката, па тоа па не. Е, па да, бе, не. Се прави дека спие. Е, па тоа е стварно тоа кога го спомна, не, мислам. Да, да, да. Па првосмукалката Не, машка е тоа, не е женска работа. Да. Да, не дека не ја сакам. Па не ја сакаш, шо? Некогаш ми е дури и мерак, и одмара. Дури и мерак, дури и одмара и за тоа сум читал некаде дека добро кога ќе извадиш дома првосмукалката, истеруваш нешто од себе. Да, негативна енергија. Сериозно? Да, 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 сериозно. Има врска. Некогаш тоа. Уште ако имаш некакви теписи такви, кај што треба сила да употребиш, ти не што да Гимнастика, извадено од памет. Ти немаш такво чувство или не употребуваш? Не сум си исто, ама немала потреба. Овој шкаф е затворен и убав, ако е отворен, тоа Е, тогаш е А, пред тебе покажи, да, ете така. Боле да не се види. Боле да не се види. Значи, шкафот за кондури. Само да мести кондури по дома. Да. И имаш право. Стварно. Стварно нема смисла. И не само кондури, све што може да застане во шкафот. Е, дај, кога сме кај таблички, ај, сакам овие да ги пројдеме на брзина. Ајде, може? Ајде, иако може. Знам дека више со време, нели? Со време ама сме. интересно ќе биде. Значи, накусо, бришете и одма напишете. Значи, еден за друг. Пишувате. Не цртате, туку пишувате. Ама пишуваш со зборче, чисто за асоцијација, за да ни биде, нели, побрзо да можеме повеќе прашања да фатиме. Како спие? Без да си видите. Ти пишуваш за Мики, Како Мики спие за себе. положбата или Тоа е како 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 спие? мислиш? Да, како Како спие? Да, како ќе си напишеш? На грб, добро. Како Мики вика, како Е, топ. па добро. Не разбуди, а? Па добро. Па добро е да можеш во ова време стриктно да спиеш како топ. Јас би сакал, ама Да. Многу е добро, За жал, браво за Светла. Добро, бриши, пиши. Што сака од зимница? Што сака од зимница? Како се викаше сега тоа? Е, па, нацртај го. Ништо не јаде зимница? Ништо не јаде. А, добро. Ни туршија, ни такви работи. Ништо, ништо. Како се викаше тоа? Не ајвар, него другото? Малиџано. Лутеница. Лутеница. Пинџур. Малиџано, пинџур. Пинџур. Ете, пинџур. Пинџур. Готово. Без лепче? Лепче, па малце, ама лепче. са пинџурче. Џур. Добро. Јајварче, така, помалце, понекогаш. Пинџурче, да, пинџур. Бога ми. Па сите сакаме. Така. Ништо, бе. Па ништо не ќе шо. Што сака да гледа? Добро, ајварче. Да, неговото се знае. Фудбал, ракомет, спорт. Спорт, добро. Така. А што сака Светле да гледа сега, филмови? Ајде, пиши. Не знам, добиеме во време, не можеш да пишеш. Ајде, пошто Кажи. сега Кажи. отвори. Порано гледаше серии, сега и тие ги редуцираше. И во главном си го гледа тој тренерот што прави вака онака и она по него прави. Прави вака и онака. Немам време. Во главном тоа го гледам задње време. Па добро, не е лошо. Да. Нели? А што сака да слуша или која песна или кој пејач или каков жанр на музика општо Кога сака, ставаме? Што нели? сака да слуша? Омилен. Да, готово, знаеме кој. Па не, јас, он не сака ништо освен спортски коментатори да слуша. Коментатори! Ништо друго. Само нив ги слуша. Чекај, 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 Светле оригинално. Здравко Чолиќ. Здравко Чолиќ. Да, Здравко Чолиќ ми е омилен. Да, ќе одиш на концерт? Оф, обавезно. Обавезно? Не Купи сум веќе карти? пропуштила, мислам, Здравко Чолиќ ми е обавезно. Бога ми, Здравко Чолиќ докажа и покажа дека и на 70 и кусур години можеш да си дасе и да наполниш колку сакаш сали. Секоја му чест. Да, Браво. баш на вистина, секоја чест. Навистина. Браво. Доцни ли? Е, другиот? Тука со да и со не, па ќе образложиме. Не, Светла. Не. Браво, доцни, Светла. Мики. Мики, доцни? И да и не. И да и не. Да и не. Али тоа е минимално, не е нешто да доцни. Не, не, не сум задоцнал никогаш. Ја, тој изгледа како да доцнам. Да, да, и ме форсира, ај па за како денес за овде. И знаев дека ќе дојдеме и ќе седиме таму 15 минути. Ама нели доцневме? Али 5, 10, значи 5, да, ради него, да знаеш. Не, не, тоа е академско доцнење, дозволено. Така, тоа е дозволено. Дозволено, така да врачунато е. Да, да. Не, јас мразам кога ми доцнат, јас никогаш не сум задоцнила, значи знам да дојдам порано, така и децава ги учам, така и И тоа е многу важно, тоа е почитување на другиот. Ми е убаво, да. Тоа е почитување на самиот себе под број еден, а и на другите секако, така да доцнењето е многу битна работа. Да. Која секој би требал да искорени. Да си ја искорени ако ја има. Да. Ај, какво време најмногу сака? Ај, одма. Какво време најмногу сака? Кое годишно време? Да, годишно. Па ние општо ги имаме стаено за да не биде поинтересно кој што му текне. Сега може и годишно време, може и сончево дождливо. Да, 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 како сакате. Лето. Зима и снег. Зима и снег, да. За да може да скија. А лето и море, па како наоѓате ние НЗС, бре? Па тоа е тоа, плус и минус. Семејство Црноград. Да, да, да. Да. Супер. Е, па добро. Добро, овде завршуваме, така може? Па, ајде, за да имаме време за предизвикот на крај. Океј, така ли? Може. Да, задоволни сме со одговорите. Ајде, Кате, сега... Реклами! Светле и Мики Црноград навистина ни покажаа дека одлично се познаваат. Јас барем уживав, се надевам дека и вие досега. Така? Да. Е, одиме сега со последниот предизвик. Само кажи ми, Мики, ќе и попуштиш или не? Нема шанси. Нема шанси. Па нека ме победиш. Па нема ни потреба, ајде да видиме. Нека победи подобриот. Значи, ви објасниме како се игра. Играва едноставна е, може да ви препорачаме да не брзате и, нели, да стигнеме до самиот крај без да го изгубиме топчево во студио. Ајде. Три, четири. Сега! Ајде да видиме. Ајде, Мики, полека, полека. Добро, добар залет. Одлично, Светле. Така, тераме. Само да појасниме за гледачите, се делиме во Помогна. парови, така што јас си навивам за Светле. Јас навивам за Мики, Мики му е омилена црвена боја. Оп, добро. И црвената боја оди кон победата. Немој си. Не знам, ќе видиме, ќе видиме. Ние сме веќе до... Опа, аха, Кате, пак Добро, имиња добро, некој ништо. правиш. Не, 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 ништо. Тргни раката, Кате, тргни раката, Светле! Да пукне, Светле. Ајде, таа, па тоа е тоа. Така кажа ти попушти, ја кажи сами попушти. Честитки за подобриот. Честитки, вака, честитај. Честитки за подобро. Да, па не. Добро се бореше, можеме да не навлегуваме дека чашките беа овие повакви, овие вакви. Ај сега, ај сега, не бара изговор. Сепак подобриот победи. Да, без дно две ти беа. И тоа овие се пошироки, постабилни, гледаш, овие се. Се сега да не е овакво, овие се подебели, поголеми, имаат простор, така е, така е. Полесно треба да е, така? Ви благодариме многу. Убаво се поминавме навистина. Да, ние, супер беше. Верувам и вие. Преубаво, да. Стварно беше супер. Успеси, па тука сме со се она што, нели, треба да го споделиме и за гледачите, За со се две недели така одиме, колку девојки учествуваат? Не, не одиш ти. Не одат тие, да. Во Бейрут. Во Бейрут. За две недели одиме, значи за три-четири недели доаѓаме тука со лентите и со крулите. Обавезно, пази што те рекла. Пази што си рекол. Ако не овде, утринска. Нема проблем, ќе прошетаме низ студиото. Фала ви на Само мир во светот. Така е. Фала ви на вас, преубаво си поминавме. Мислам, кога помина, баш тоа, нели го зборевме, брзо времето. Стварно. Додека не ни исфрлиле од студио, да си одиме сами. Утре се Орде и кој? Джейло. Орде и Джейло, да, да, ќе свириме, ќе пееме, ќе биде интересно, гледајте на 17:15. Чао. Гледаме Македонија. Сите гледачи на Телма телевизија. Така е. Поздрави од нас, чао.